1100 годишниот познат Охридски чинар ќе стане споменик на природата и официјално културно обележие на туристички Охрид. Согласно елаборатот кој го изготви Друштвото за еколошки консалтинг Деконсема од Скопје, а во рамки на проектот на Одделението за заштита и влијание врз животната средина при општина Охрид, надалеко прочуениот чинар и уште неколку стари дрва во градот ќе бидат ревитализирани и соодветно заштитени. Се потврдува значењето на чинарот и како културно, но и како природно богатство со значење за самиот град и туристичката понуда во Охрид, и затоа ние повторно предлагаме чинарот да се прогласи во категорија споменик на природата. Предлагаме мерки за откривање на она што е како подлога сега направено и подготовка на нова подлога за заштита на дрвото на годишно ниво и долгорочно и стабилизација на крошната. Во елаборатот за валоризација вметната и посебна програма за заштита и одржување на чинарот на подолг период, а за таа намена општината треба да обезбеди дополнителни финансиски средства. Тоа не се големи пари, ајде да речеме на годишно ниво, јас би рекла некои си 15.000 евра, но поголемото се за да се открие она што е веќе направено, некоја заштита, да се реставрира дрвото, да му се обезбеди стабилизација на крошната и редовно уредување на есен и на пролет на неговата крошна. Процедурата за прогласување на чинарот за споменик на природата започна со одлука на Советот, која ќе биде проследена до Министерството за животна средина, каде со акт ќе се изврши прогласувањето на споменик на природата. Во иднина во слична постапка ќе влезат и другите чинари во Охрид, како и на познатиот коџаџи кај црквата Богородица Перифлепта. Легендата вели дека чинарот е своевиден символ на Охрид, токму од него почнувал и завршувал животот, кај него се собирале човечките маки и радости, а го насадил Свети Климент Охридски. Чинарот е местото каде од секогаш луѓето се договарале да се најдат во Охрид и сведок на многу љубовни приказни. Без чинарот Охрид би бил пуст.